Ископан е еден нов бунар во местноста Деребаш кај Дојран. Со него ќе се надоместува недостатокот со вода во Стар Дојран. Градоначалникот Ангов вели дека летниот период е секогаш предизвик, но дополнителните количини со вода помагаат да се надминат овие проблеми. Секогаш во летниот период се соочуваме со поголеми проблеми, посебно на повисоките делови, меѓутоа работиме и на тој случај, односно правиме нови бушетини кои што треба да бидат готови и се надеваме дека со тоа ќе го надминеме проблемот, бидејќи веќе едната бушетина е направена на местноста Деребаш, каде што имаме извадена одлична количина на вода, односно некаде се работи за бушетини кои што треба да дадат дополнителни 100 литра во секунда. На тој начин би ги надминале овие проблеми во Стар Дојран. Освен во Деребаш се работи на копање нови бунари во Црничани. Тамошните количини вода на подолг рок ќе ги задоволат потребите на оваа општина. Истото се планира да се направи и на Топлец, каде што ќе се прави нова бушотина со поголем капацитет и поголеми количини на вода. Тоа се две работи кои што треба да бидат завршени до крајот на годината, но она што планираме да го правиме е и поголем зафат кој што треба и со години наназад го планираме, но поради финансиските импликации, односно проблемите кои што ги имаме со обезбедување на средствата, не успеавме да го реализираме досега, но во план е реализација на истиот со обезбедување на средства од владата и од прекогранична соработка, односно нови бушотини и дополнителни количини на води од Црничко поле, кое што навистина би требало да биде алтернатива за случаевите кога се соочуваме со недостиг на вода. Новите бунари кај Црничани ќе чинат околу 1,5 милион евра. Средствата ќе се обезбедуваат од буџетот на општина Дојран, од државниот буџет, но ќе се бараат и финансии од странски донатори.